Планот опфаќа повеќе квантитативни мерки, меѓу кои би ги издвоил: дигитализација на матични книги и издавање на електронски изводи од матични книги. Усогласување на законодавството во областа на дигитализацијата како механизам за борба против корупција. Воспоставување на електронски систем за инспекција, е-инспектор. Стратегија за јакнење на капацитетот за водење финансиска истрага и конфискација на имот 2021-2023 и формирање на Национална комисија за следење на акцискиот план на стратегијата. Измена на Законот за спречување на корупција и судир на интереси. Изготвување на измени и дополнување на Закон за користење и располагање со имот во државна сопственост и располагање на имот од општинска сопственост. Планот за изменување и дополнување на прописите поврзани со работата на административните службеници и вработените во јавниот сектор. Усвојување на нов и применлив кодекс на етичко однесување на административните службеници. Создавање на централна база за издавање на лиценци и дозволи. Овие мерки и одлуки кои ќе се спроведат во следниот период ќе овозможат граѓаните да се чувствуваат посигурно, а институциите и функционерите да работат одговорно.